Макфест ги доби првите финалисти. Сумираните резултати од гласовите на жирито и публиката ги истакнаа најдобрите девет настапи од првата фестивалска вечер. Со најголем број поени, 15, Маја Вукичевиќ, „Што ми правиш ти“. 14 бодови имаат три песни: „Миг до вечност“, Евгенија Чанчалова, „Те молам врати се“, Огнен Здравковски и Игор Митровиќ, „Биди тој што си“. 12 вкупно поени имаат Јоце Панов и Зујица Лазова, „Срце да се отвори“. 10 гласови има Ѓоко Таневски, па девет гласови има Александар Кокушев, девет гласови има и Виктор Апостоловски и шест гласови има Верица Пандиловска. Што тие очекуваат од финалето кој ќе се одржи во петок? Јас очекувам да поминам, можеби второ место. За прво не знам, но за второ, трето, можеби, немам појма. Според директорите, првата фестивалска вечер поминала без никакви проблеми, што беше причина за задоволство на сите учесници. Супер беше се, убаво си поминав на сцена, уште поубаво си поминав после тоа, имаше интересна журка, пеевме, игравме, се глупиравме, си легнавме сабајле. А што очекуваат оние чиј настап е на втората фестивалска вечер? Па искрено очекувам да испеам како што знам, бидејќи тоа ми е единствена цел, секако да влезем во финале. А мојата песна ја напиша Столе Аврамов, цело музика, текст, аранжман е на Столе Аврамов од Кавадарци. И сум премногу среќен што имам оваа песна, бидејќи мислам дека до сега од сите песни мои, ова ми е најзрела и најдобра песна. Најдобрите девет од првата и најдобрите девет од втората фестивалска вечер ќе настапат во петок на финалето на 30-тото јубилејно издание на Макфест.